Очигледно, властта во последнева, колку се веќе, 7 години, само продолжи да се гази во добро разодените кондори на предходната власт, или како што знаат твитерджиите многу често да кажат, ги најдоат ефтарчињата на предходните во фиоките, во фиоките на Илинданска број 2, и го продолжиат тој терак, многу малку, не само што даваат многу малку одговори, реални одговори. Не само што ги даваат многу доцна одговорите најчесто, не само што се нецелосни, не само што неа сватија улогата, особено на дневното новинарство, дека треба тоа да биде брзо, точно, прецизно, а не после 5 дена да се допишуваме со мелови за некој одговор за дневна тема, туку многу често се обидуваат да се прават дека не се оттука. Односно да се ја туркаат нивната агенда. Што за, би констатирала и за жал, во одредени медиуми, во одредени тајминзи и успава. Се доведуваме до толку до абсурд, што уште не сме добиле сообщение дека некој министер се појавил дента на работа. И се пласираат информации за нешто да, што им е по дефолт работа. Тоа е исто како новинарите да пуштат сообщение дека денеска ние направивме прилог. Направивме вести, направивме емисија. Меѓутоа, се злоупотребува тој канал на комуникација, јас би кажала, апсолутно се злоупотребува и поимот транспарентност. Бидејќи шетањето на министри на кои што не им е работа да шетаат по градежни објекти, по промовирање или пуштање во употреба на некој апарат во клиниките за кој што немаат појма никако функционира, не им е работа. Одат да се слика. И кога ќе ги прашате нешто и на тие сликања, обично одговорите, за жал во последно време, многу често се, па и кавги со новинари, и ај што не се целосни, не транспарентни, што нема конкретен одговор, функционирите во последно време покажуваат, јас би кажала да, и таква нервоза во соработката со новинарите, што провоцираат кавги и нема одговор парите од каде са. Дали се партиските пари? Кој што сепак и се народните пари, затоа што според тој фамозен изборен закон, кој што си го донесоа среќниот сите заедно, се народни пари, и фактички и да се партиски пари, тие злоупотребуваат, односно трошат народни пари за самопромоција на социјалните мрежи. Дополнително, ете го другиот абсурд, например, ние тука ќе направиме, тоа е владата ќе направи во конкретниот случај, или функционирите од општините, некои си мегаламански сообщенија со фотографии, со видеа, со се и се што, за некој не знам, коктел, собиранка, што и да е. Го земам за пример фамозниот вински саем во Белград. Се случија, од тој фамозен првиот, се случија уште 2-3. Ние уште не знаеме колку не чинеше првиот, или колку чинеше таа фамозна над 10 луѓе делегација во Нью Йорк, или така натаму.